Изгаснат е огнот што викендов ја зафати градската депонија на Кочани, лоцирана на патот кон Пониква. Екипи од територијалната противпожарна единица и од комуналното претпријатие Водовод употребиле поголеми количини земја за да го задушат огнот, за кој има основани сомневања дека бил подметнат. Најверојатно пожарот го предизвикале лица кои собираат отпадни метали и други суровини на депонијата, а кои ги палат отпадоците за полесно да ги издвојат материјалите што ги бараат. Од комуналното претпријатие Водовод рекоа дека случајот бил пријавен во полициската станица, а се планира да се постават и дополнителни дежурни чуварски служби на депонијата, за да се спречи нејзино повторно палење. Во писмен допис до јавноста од претпријатието велат дека предизвикувањето пожар на депонијата е крајно опасно за околината, предизвикува голема еколошка штета, а може да дојде и до неконтролирано проширување, па да се предизвикаат и огромни материјални штети. За локализирањето на пожарот, претпријатието е принудено да испраќа цистерни, да ангажира работници, механизација и возила, што исто така е дополнително финансиско оптоварување и за комуналното претпријатие Водовод, и за противпожарната служба, но и за граѓаните на општина Кочани. Исто така, во дописот се апелира до сите граѓани неовластено да не влегуваат на градската депонија и во никој случај да не палат оган на истата. Доколку некој забележи подметнување пожар на депонијата, треба истото да го пријави во полиција. Од комуналното претпријатие ги повикуваат градежните фирми и граѓаните кои вршат ископ на земја, истата да ја носат на депонијата за да помогнат во спречувањето на нов пожар. Во саботата попладне, чадот од градската депонија стигна до градот и ја прекри целата котлина, поради што граѓаните реагираа на загадениот воздух и на смрдејата на изгорено.